дали да ги дадам моите лични податоци на барање на банката преку мејл? Кратиот одговор ќе биде не. Зошто не? Затоа што ниту една банка не врши воспостување на своите податоци, ниту пак ажурирање на податоците на своите клиенти преку имејл комуникација, туку тоа се случува во живо, кога граѓанинот ќе пристапи како потенцијален клиент или како веќе клиент на банката да ги журира податоците во просториите на службени на банката. Тоа е така, бидејќи во денешно време се случуваат голем број на злоупотреби на личните податоци преку интернет, па банката да го минимизира ризикот од потенцијалната злоупотреба, преферира да врши ажурирање на податоците во живо, односно кога ќе пристапи клиентот во службените простори на банките. Доколку пак има потреба да се врши онлайн ажурирање на податоците, секако било која банка во државава би направила ажурирање на објавување на податоците, зошто тоа би се правило на интернет, и граѓаните однапред би знаеле дека банката ќе бара да се врши ажурирање онлайн.